Денеска во Струмица беа промовирани брошурите за правата на лицата со попреченост и ЛГБТИ луѓето. Од невладината Хера велат дека ова одлична можност да ги запознаат граѓаните на оваа општина со механизмите за пријавување дискриминација кои им стојат на располагање на локално ниво. Од невладината велат и дека взаимната соработка со локалното координативно тело за заштита на дискриминација ќе се ги надмине основните проблеми со кои се соочуваат маргинализираните групи на граѓани. Ви благодарам за прашањето. Ова е навистина едно широко прашање, зависи за која маргинализирана група се работи, меѓутоа знаеме дека има повреда, кршење заради работни односи, повреда заради сексуална ориентација и родов идентитет кои што сме ги забележале, дискриминација, да речеме, се случувало баш во вашиот град на лица од транс заедницата кои што не добиле услуга во кафич само заради тоа што, нели, биле со различен родов идентитет и така натаму. Луѓето со попреченост знаеме дека дури и државните институции немаат соодветни одредени услуги кои што треба да ги нудат, а да ги задоволат нивните потреби, како и одредени други кршења на правата, така што ова е начин да им се помогне да ги пријавуваат, заради тоа што луѓето, нели, немаат навика прво да ги препознаат што е дискриминација, што е прекршување, да речеме, по основ на различни основи и да некако стекнат доверба во телата, во институциите, дека може да им се помогне, секако дека и од нивна страна треба, нели, и волја, и знаење, и информации, па затоа на ваков начин сакаме да ги запознаваме подетално. Присутна е и тоа во голем дел, меѓутоа мора да работиме и на препознавање на дискриминацијата. Затоа преку вакви брошурки или други видови на материјали и други активности сакаме да ги информираме граѓаните, да се информираат, а и оние кои што можеби посегнале по дискриминација, по насилство, дали е тоа фирма, дали е еден човек на човек, дали е институција, да се препознава и да се пријавува. Овој настан го организира локалното координативно тело за заштита од дискриминација на општина Струмица со поддршка на Хера. Во рамките на проектот, Собранието и локалните самоуправи во унапредување на правата на ЛГБТ заедницата, која е финансиски поддржана од Амбасада на Кралство Холандија во земјава.